Со гласањето се завршува еден процес кој се нарекува избор, а изборот е квантифицирање и квалифицирање на понудите кон граѓанинот. Значи, доколку се избере, со гласањето се избере најдобрата понуда, онаа која што граѓанинот ќе смета дека ќе му донесе многу подобар или подобар живот, тоа значи дека со тоа ја избирате подобрата опција. Доколку апстинирате, дозволите некој друг да избере, најверојатно ќе биде некоја друга опција од која што нема да бидете задоволни. Демократијата е важна затоа што во себе го содржи основното човеково право, а тоа е да бира и да биде избран, што значи да биде активен чинител на заедницата. Никој е поданик. Посакувам за 10 години да ја видам Македонија рамноправен член на Европската заедница, на Европската унија, на цивилизираниот и, би рекол, пристојниот свет, каде што функционира правна држава и каде што солидарноста е на ниво на единки во општеството, а не заедница на единки кои меѓу себе ниту се почитуваат, ниту се солидарни. Мојата порака до моите граѓани во мојата држава е да го исполнат своето граѓанско право и својата граѓанска должност. Значи, да излезат, да изберат она што сметаат дека е најдобро за нивната иднина. Така, иднината е во нивни раце. Затоа, излезете и гласајте, затоа што иднината е во ваши раце.